Во депото на јужнословенските народи ја затекнав ме и господја Марија Ковач, повеќе годишен кустос во музеот, во делот на јужнословенската култура. Интересно е да слушнеме за некои случаи од незиното искуство, за тоа како овој музеј дошол до оваа импозантна бројка од околу 3000 експонати, само од територијата на Македонија. En 1984, nous avons reçu un coup de téléphone de quelqu'un que nous connaissions pas qui demandait est-ce que nous sommes disposés à recueillir des dons. 1984 година добивме телефонски повик од непознат глас кој прашуваше дали сакаме да добиеме подароци. Односно рекоа дека тие таму имаат нешто што го нема во музеот, а што сакаат да го подарат. Сразбира, нашиот одговор беше позитивен. Boucher français. Et quand nous avons ouvert donc le paquet, nous avons constaté ce qu'il y avait dedans. Жената што се јави, прати еден пакет, велејќи дека во него има две престилки од француски касапи. Кога го отворивме пакетот, видовме што има внатре. Меѓу делови од костуми од Македонија имаше прекрасни престилки, но не од француски касапи. Не знам од каде се дошло на таква мисла. Се јавивме да прашаме каде ги нашла, и таа рече дека биле на таванот. И таа не била информирана за постоењето на овие предмети. Ги регистриравме под број 98461 и се наоѓаат меѓу другите предмети од Југославија во шкафот за Македонија. Македонските експонати како да нашле особено место во изложбените сали. Без намера да бидеме пристрасни кон своето, меѓутоа, она што го видовме изложено во витрините, а тоа го регистрира и нашата камера. Навистина, со својата убавина, доминира во оваа огромна изложбена сала. Крајот на нашата посета на овој музеј му го отстапуваме на директорот на музејот, господин Жан Гиар. Le musée de l'homme recueille depuis très longtemps, depuis plus d'un siècle, sous une forme ou sous une autre, des collections venant du monde entier. Mais lorsque nous avons des séries d'objets aussi importantes... Веќе одамна, повеќе од еден век, музејот за човекот прима колекции што доаѓаат од целиот свет. Кога имаме серии предмети со необична важност и интерес, како овие што ги добивме од Македонија со донацијата на господја Јанковиќ, имаме чувство на морална одговорност во однос на земјите и културите за кои станува збор. Имаме сантимен на responsabilité морал vis-à-vis du pays et des cultures concernées. Et notre problème le plus important n'est pas simplement d'accumuler des objets. Нашиот најважен проблем не е едноставно акумулирање предмети, туку со работа со земјите од каде што потекнуваат овие предмети. А сето тоа со цел да можеме да ги презентираме на што подобар начин и да составиме соодветна документација. Односно, никогаш да не кажуваме неточни податоци во врска со тие предмети. Cette collection Janković est une chose assez intéressante en sens que les deux sœurs, la future madame Leroy Gourand. Оваа колекција Janković е можно интересна во смисла што двете сестри во почетокот работеа доброволно во музеот пред војната. А потоа се појави еден вид надпревар, борба за престиж меѓу нив двете, за да се забележи која од нив ќе направи поважно нешто за музеот за човекот. Не се знае која победи, но сигурни сме дека колекцијата што ни ја донесе господја Јанковиќ
а што самата своерачно го правела со години, во услови што понекогаш биле тешки и финансиски не баш соодветни. Е мощна интересна колекција. Благодарни сме што ја имаме. Со завршувањето на посетата на музејот на човекот во Париз, засега завршуваме и оваа документарна серија посветена на нашето културно-историско наследство, кое како подвижен експонат и лесен плен, со векови било разграбувано и отуѓувано од овие наши простори. Она што го регистрира нашата камера, секако е само дел од тоа огромно богатство што е доживеало судбината да лежи во туѓите музејски витрини, или скриено некаде во приватните колекции. Остануваат уште земји, соседни, балкански, како и европски, во кои исто така се наоѓаат македонски вредни експонати, а до кои нашата камера се уште не може да допре. Да се надеваме дека во една друга пригода, во некои други времиња, своите врати ќе ги отворат и музеите пред се во Грција и Бугарија. И покрај тоа што целта на оваа документарна серија беше да го регистрира и документира културно-историското наследство на Македонија, би било неправедно ако не споменеме дека реституцијата на ова наше богатство треба да се најде на дневен ред и пред нашите соодветни обштествени институции. Зашто за тоа секако има оправдување? Имено се знае дека првиот светски диалог во оваа смисла бил започнат уште на првото заседание на Меѓународниот комитет одржан во Париз, во 1946-47 година. Потоа во 1975 година, со подпишувањето на така наречените Осимски спогодби, ратификувани на 3 април 1977 година, кога е регулирано и прашањето за реституција и на македонското културно-историско богатство, што се наоѓа во Италија. А во 80-тите години, беа во тек дури и преговори за враќањето на нашето богатство и од другите европски земји. Меѓутоа се чини дека досега сите овие преговори и договори останаа само на хартија. Затоа секако придонесло и нашето досегашно скромно сознание за ово отуѓено богатство од Македонија. Да се надеваме дека овој наш повеќегодишен телевизиски труд ќе ги збогати и нашите сознанија и истовремено ќе ја зацврсти нашата битка во истрајноста на нивната реституција. Зашто ова вредно историско богатство е дел од огледалото на македонската историја, култура и обштествено-политички живот од праисторијата до новиот век.